Сметам дека многу, многу работи кои денеска ги слушнав и ги научив со и овие денови, ќе можам да ги применам на средината од која доаѓам, со тоа што сигурно дека ќе треба да се организираат вакви обуки и за наставниот кадар, бидејќи знаеме дека сега со новиот закон за основно образование од 1919 година, кој е, можеме слободно да го наречеме и инклузивен, значи, е ставен акцент на инклузијата во образовниот систем, со кои обуки сигурно, значи, ќе се подигнат и компетенциите на наставниците за поуспешно спроведување на инклузијата во основното образование, за градење на едно помодерно општество во иднина.